ВМРО ДПМН е поврати 3/4 од функциите кои СДСМ ги изгуби. Вака се пофали мандатарот Христијан Мицковски на манифестацијата посветена на 34 годишнината од формирањето на партијата, каде зборуваше за новата влада, коалицијата Вреди и обвинувањето дека многу функции дал на албанскиот блок. Драги пријатели, за неколку дена Македонија ќе добие нова влада предводена од ВМРО ДПМН. Во изминатиот период кога се договараше оваа влада, внимателно ги следев оние пораки од одредени политички центри од новата опозиција дека премногу им се дало на коалицијата Вреди, што е ноторна измислица. Замислете тие кои што коленичеа во Речица и кои што 7 години беа главни измекери на ДУИ, нам, кои што повративме најмалку 3/4 од позициите кои што ги изгубија, ни велат дека сме дале премногу. Пред да ја даде оваа изјава, Мицковски за ова прашање се дебатираше во Дејли Клик на ТВ21. Зекирија Ибрахими од Вреди, прашан дали сметава дека албанскиот блок добил доволно министерства, рече дека од аспект на процентот, албанците во целата извршна власт се застапени со околу 27-30%. Според него, зачувана е застапеноста на албанците во извршната власт и дека се на исти позиции кои ги имала предходната влада СДСМ ДУИ Алијанса за албанците. Ибрахими исто така истакна дека го имале предвиди и фактот дека ВМРО ДПМН е сега успеала да создаде мнозинство од 61 пратеник и без албанците. Чипто. Помлинит куптој че јенит кнаќур си влен ме кто че, че ресоре че до ти дрейтони. Шифлите ме тоа не до гешим дошур че, че та молим че верин ведам се не. Por në kuptimin asaj se a janë përfasuar shqiptarët në këtë pushtet ekzekutiv, unë mund të siguroj se shqiptarët janë mjaftueshëm mirë të përfasuar dhe çdo kund edhe aty ku ne nuk do e kemi ministrin, do të kemi në postet e tjera të tërë ministrin me cilat do të jemi të përfasuar edhe ne si shqiptarë. Koalicijata Vredi vo novata vlada se očekuva da gjima funkcijite prv vice premier i pet ministerstva. Predvideno je vo poveki ministerstva kade Vredi nema minister, zamenik ministerot ili drug rakovoditel da bide albanec, no isto tako se očekuva Vredi da dobije i okolo 300 direktorski pozicije.